Денес е 1. април, денот на шегата и смејата. Денес е денот кога може некому да му приредите интересна шега проследена со зборовите Април и Лили. Иако 1. април не е национален празник, широко се прославува низ цел свет. На денешен ден се карактеристични маските кои се со цел да не насмеат и расположат. Во Македонија 1. април се одбележува со маскирани луѓе, особено дечиња, облечени во интересни и уникатни маски. Денес секој може за момент да биде некој друг и со шега да ги насмее сите околу него. Се верува дека обичајот да се шегувате на 1. април потекнува од Франција во 14. век. Пред тој период се употребувал еден календар во Европа и секоја година почнувало на 1. април. На тој ден луѓето славеле, си разменувале подароци и се посетувале. Потоа, во 1564 година, францускиот крал Чарлс IX преземал нов календар и со декрет наредил секоја нова година да почнува на 1. јануари. Многумина го следеле овој кралски декрет, но сепак постоеле и луѓе кои не го почитувале новиот указ и продолжиле да си ја слават новата година на 1. април. Наскоро овие луѓе станале мета на исмејување и трикови на нивните пријатели и соседи, само поради тоа што 1. април го славеле како нова година. Пријателите и соседите им испраќале лажни подароци, покани за лажни забави и разни други мајтапи токму на 1. април. Во светот, овој ден различно се обележува. Во Финландија, децата ги заклучуваат родителите во некоја соба, па ги пуштаат, откако тие ќе им ведат дека ќе им купат бомбони и чоколади. Членовите на кралската династија во Кореја на овој ден смееле да се шегуваат со кого ќе посакаат без разлика на чинот. Тие ставале снег во чинии и ги испраќале кај роднините и пријателите. Оној кој што ќе добија ваква чинија со снег се сметал за губитник и морал на испраќачот да му испрати некаков подарок. На Филипините луѓето се шараат меѓу себе со жолта боја, им ги боеле облеките и лицето. Во Полска пак се подготвуваат поелаборирани шеги. Например, медиумите објавуваат информации во јавноста кои се интересни, но не сериозни за да не би предизвикале вознемиреност кај гледачите. Потоа се објавувало дека станува збор за шега. Денот на шегата во Шкотска се одбележува на следниот начин. Некој човек ќе одбере пријател или роднина и го замолува да испрати писмо во негово име. Примачот ја чита пораката и мора да најде некој друг човек кој што ќе ја проложи да ја испраќа понатаму. За јачиња, принцези, јунаци, вештерки, пеперутки, кловнови, ликови од приказните, како гласници на пролетта, маскираните деца го одбележаа 1. април, светски ден на шегата и во Свети Николе. Како секоја година, така и ова, денот на шегата се одбележа со дефилирање на маскираните дечиња низ центарот на градот. Мразот го скршија најмладите, децата од градинката Рахилка Гонева. Тие во 10 часот утринава тргна од градинката, си до центарот на градот и го завршија дефилето на площад Илинден во Свети Николе. Потоа, продефилираа дечињата од основното училиште Кирил и Методи. Интересно беше тоа што секој клас имаше посебна маска. Односно, еден клас беа маскирани како Мики и Мини, некои како крал и кралица, ликовите од цртаните филмови, каменковци, имаше пеперутки, пантомимичари и многу оригинални маски кои вредеа да се погледнат. И оние што ја затворија Априлијадата беа учениците од основното училиште Гоце Делчев. На площад Илинден беа поделени 3000 балони од градоначалникот на општината по повод 1. април. Денес не е само 1. април. Согласно со Законот за празници, денес е вториот ден од Великден според католичкиот календар. Овој ден е неработен за граѓаните на католичката вероисповест во Република Македонија, соопштува Министерството за труд и социјала. Денес времето ќе биде претежно сончево со локална облачност, топло и ветровито. Ќе дува засилен јужен и југоисточен ветер, а во западните предели ќе дува засилен југозападен ветер. Ветерот ќе достигне брзина и до 40 км на час. Утринските температури се движеа од 0 до 9 степени, а максималните дневни температури ќе се движат од 10 до 21 степен. Во вторник ќе биде облачно и нестабилно со врнежи од дожд и ветровито. Локално можна е појава на невреме проследено со интензивни врнежи од дожд и силен ветер. Интензивни врнежи се очекуваат во попладневни и вечерни часови. Некаде се очекува да наврнат и до 40 литри на метар квадратен. Ќе дува засилен јужен и југоисточен ветер кој ќе достигне брзини до 30 км на час. Утринските температури ќе се движат од 4 до 11 степени, а максималните дневни температури ќе се движат од 8 до 17.
11 степени.